Спортско-риболовното здружение „Кочански рибар“ во неделата беше домаќин на натпревар во риболов што се реализираше на акумулацијата „Градче“. Иако беше замислено како клупско натпреварување меѓу самите членови на клубот, сепак прекрасното време и одличните услови примамија да дојдат и гости од други градови во државата. Одржувањето на натпреварот е во рамки на одбележувањето на тригодишнината од добивањето на концесијата за акумулацијата, а од раководството на здружението изразија задоволство од масовноста, посебно меѓу помладите. Освен дружењето и презентирањето на вештините во риболов, натпреварот имаше и хуманитарна мисија. Оваа година одлучивме сето тоа да биде како хуманитарен настан. Едноставно, финансиските средства кои што ќе бидат соберени од нас риболовците, ќе ги дадеме како донација за нашиот сограѓанин Методија Митев за неговото понатамошно и успешно лекување. Значи, имаме 68 натпреварувачи, со тоа што имаме гости и од Прилеп и од Битола, кои што сакаа да учествуваат на нашите натпревари. Оваа година имаме два типа на натпревари, риболов на тапа и за прв пат на нашата акумулација риболов на дно, односно фидер техника. Со тоа што риболов на тапа е поделен во две групи, едната е за деца, нашите најмлади риболовци, и другата е поделена на група за нашите возрасни. За најдобрите риболовци на натпреварот, Здружението „Кочански рибар“ обезбеди пехари, признанија и награди во риболовна опрема. Во фидер техника првото место го освои Андреј Мојановски од Битола, второто место му припадна на Александар Зафиров, а третото на Јовица Стојков од Кочани. Во дисциплината риболов на тапа, кај сениорите најдобар беше Петар Глигоров од Кочани, второто место го освои Милан Банковиќ од Пробиштип, а трето пласиран заврши Раде Митрев од Кочани. Кај јуниорите пак во истата дисциплина, првото место му припадна на Давид Коцев, а второ пласиран беше Александар Ананиев, третото место го освои Антонио Ананиев. Активностите на Здружението „Кочански рибар“ за оваа година привршуваат, а според претседателот Димитров, членовите ќе се ангажираат кон зачувување и избогатување на рибниот фонд, како и за одржување на риболовните места на браната „Градче“.